За оваа година морам да кажам дека на радост на сите, многу подобро екипирани, почнавме и завршивме, веќе ги поделивме пакетите. Како што знаете, Елеуса фондација неколку пати во годината поделува хуманитарни, големи хуманитарни пакети за жители, наши браќа и сестри на кои што им е необходна помош за екзистенција, а кои што живеат во општините кои гравитираат на подрашјето на Струмичката епархија. Како што реков, ова година волонтерите на Елеуса фондација веќе од акција во акција се повешти во и побрзи во пакувањето, така што оваа година за овој празник, за Великден, поделивме 178 хуманитарни пакети, од нив 14 во подрачјето на општина Пехчево, 24 во општина Босилово, за Новоселската општина 32 хуманитарни пакети, во општина Дојра на 7. На територијата на општина Струмица фондација Елеуса испрати 40 хуманитарни пакети, во Василево 18, Берово 38 и надвор од Струмичката епархија 5 пакети. Како што знаете, за божикните празници Елеуса фондација организира голема хуманитарна акција во која што се вклучува основните општински училишта. И тоа беше навистина една голема акција која што најде на толкав голем интерес кај учениците. Оваа година за великденските пакети се одлучивме на друга форма на прибирање на средства, тоа беше преку организирање на два концерта. Имено концерт, хуманитарен концерт на Иван Босилчич, каде што дел од собраните средства ги употребивме за набавка на потребните производи за подготовка на овие пакети. И секако за нас особено исто така драг е хуманитарниот концерт кој што фондација Елеуса го организира со вокално-инструменталниот состав Стихири и со децата, учениците од насоката за традиционална музика од Државниот музичко-балетски училишен центар Илија Николовски Луј од Скопје. За успешноста на овој настан, кој што верувам немаше човек кој што го остави рамнодушен, се одржа во Ново село и токму средствата собрани од овој концерт беа наменети за подготовка на пакетите за браќата и сестрите на нашите сограѓани од Ново село. Токму поради таа голема успешност и таковиот позитивен оддек кој што се случи после самиот концерт, повторно најавувам дека на 12 мај во големата сала на Центарот за култура Антон Панов во Струмица, струмичката публика овој пат ќе има можност да ужива во исклучително талентираните ученици од не само од одсекот за традиционална музика, туку Луј ни подготвува така еден музички колаш на талентирани ученици кои што ќе настапат тука на струмичката сцена. Секако без нашите стихири не може, затоа што тие се деца кои што дел од своето слободно време го посветуваат токму на македонската традиционална музика, македонскиот мелос. Секако тука нема да го заборавиме и нивниот музички влог кој што го даваат во етаблирање и на божикните каланди. Значи на 12 мај сега овој пат струмичани ќе имаат можност да ја покажат својата хуманост, да дојдат на хуманитарниот концерт и средствата повторно ќе бидат дел за реализација на наши активности. Еве една најнова активност која што ја правиме во моментов е помош за семејство од село Самоилово, каде што луѓето живеат во субстандардни услови и она што Елеуса го прави со помош секако на своите партнери, на своите донатори кои што секој пат стојат на располагање која ќе има потреба, е опрема, целосно уредување, опремување на копатилото на овие луѓе, секако да им се овозможат барем основни пристојни услови за живот, а понатаму секако одговараме и на такви повици за помош каде што може да се помогне со мебел, со опрема, со апарати за домакинство.